В ова лекција ќе се запознаеме со трансакциите, значи поимот што представува трансакција, како и проблемите на конкурентност и обнова кај базите на податоци. Зошто ни се потребни овие термини, да кажам, својства кои што се имплементирани кај релационите бази на податоци, затоа што кога ќе дојдеме до NoSQL базите на податоци, бидејќи станува збор за дистрибуирана околина во која што имаме многу корисници кои што истовремено пристапуваат до базите на податоци, потребно е да ги сватиме овие механизми кои што функционираат баш во такви повеќе кориснички околини, за да може полесно да ги разбериме принципите на работа на NoSQL, односно дистрибуираните бази на податоци. Значи, како што кажав, ќе се запознаеме со трансакциите како механизми, односно како поими кои што се извршуваат во базите на податоци, па ќе видиме, значи, како се прави контролата на конкурентноста во базите на податоци и како се обновуваат системите, односно самите бази на податоци, при различни падови кои што можат да се јават во базите на податоци. И сега за почеток да видиме дефиницијски што представува една трансакција. Значи, трансакцијата може да се смета како логичка целина на обработка на базите на податоци, која што вклучува една или повеќе операции за пристап до базите на податоци. И сега, што значи ова? Значи, ако ја земиме базата на податоци, знаеме од SQL-от дека кон базата на податоци ние може да поставуваме различни прашалници, кои што прашалници се, доколку станува збор за обично филтрирање, односно генерирање на извештај преку SQL прашалник, ние всушност во тој случај правиме некое читање до базата на податоци. Значи, јас кога ќе извршам некој SQL прашалник, тој SQL прашалник, доколку е само за читање, односно ако пристапува до одредени ставки од базата на податоци, значи тој ќе ги прочита податоците и назад ќе ми ги врати тие податоци како резултат. Меѓутоа, дел од овие SQL прашалници видовме од бази на податоци дека може да бидат и прашалници кои што внесуваат податоци во базата на податоци, значи тука е insert наредбата, update исто така прави некаква промена во базата на податоци, каде што на веќе постоечки записи им ја менува структурата, односно вредностите, и delete, која што повторно ја менува состојбата на базата на податоци, односно брише некои записи од некои од табелите. Така да, што се случува со базата на податоци? Значи, ние тука генерално може наредбите, SQL наредбите, да ги поделиме во две групи. Значи, наредби кои што само читаат од базата на податоци, или тоа ќе ни видат операциите читај ставка или read item, каде што X ми е податочната ставка која што сакаме да ја прочитаме, а додека update, insert и delete генерално прават пишувај ставка или read item, каде што x е податочната ставка која што сакаме да ја пристапиме, при што овдека како гранularност на податоците може x да го сметаме дека ќе биде некоја колона од некоја од табелите, значи конкретно некоја поле, може да биде цел запис од некоја табела или цел блок од дискот, дури и цела табела, значи различни нивоа на гранularност имаме. Е са, зошто ги делиме сите наредби во овие две категории, читај и запиши. Ако се сеќавате од бази на податоци, кога зборувавме за физичка организација на податоците, генерално, кога се прави некаква апликација, значи, апликацијата, всушност, податоците, односно самата апликација, се извршува во RAM меморијата од компјутерот, и сега во ова RAM меморија всушност треба податоците од базата на податоци да се преместат од дискот во RAM меморијата. Еве, не се носат сите податоци, туку вие кога ќе направите, например, некој SQL прашалник, врати ми ги сите податоци за студентот со број на индекс тој и тој. Генерално тој SQL прашалник кога ќе се изврши во базата на податоци, значи први одиме од рамот, значи рамот бара во некој од променливите да се наполнат соодветните податоци, значи рамот ќе прати
koraka do bazata na podatoci, kada što ke se izvrši soodvetniot SQL prašalnik i bazata na podatoci nazad gi vraća podatocite koje što treba da se, da se prikažat, odnosno da se smestat po nekoj promenljivi od promenljiva od, od programata koje što se izvršila vo, vo, vo RAM memorijata. E сега, податоците, како се префрлуваат од базата на од дискот во, во RAM меморијата, значи тука ние имаме некои кешови, каде што блокот од дискот, каде што се сместени податоците кои што треба од базата на податоци да отидат во RAM меморијата, генерално се проверува дали тој блок се наоѓа во кешот, односно во, во RAM-от, например, ако сакаме ние да правиме некоје читање, па ако тој блок се наоѓа во, во RAM меморијата, нема потреба да го читаме, туку директно го враќаме во, во, во програмата. А ако, ако го нема, во тој случај, значи, ќе треба да се побара, значи, да се најде соодветната локација, да се земи соодветниот блок и тој блок да се смести во кешот, па од кешот потоа вредностите да се сместат во соодветните променливи, за да може апликацијската програма да ги, да ги користи. Ова беше за читањето, за запишувањето е обратен процес, значи кога ние програмски ќе треба да запишиме нешто од рамот во, во дискот, односно во базата на податоци, првин треба да се најди соодветниот, соодветните променливи, соодветните блокови кои што треба од рамот да се префрлат назад во базата на, на, на податоци, односно соодветните блокови да се сместат на или истото место каде што се наоѓаат податоците на дискот или евентуално да се запати нов, нов блок. Меѓутоа нема да навлегувам во детали овде кај се за различните начини на манипулација со блоковите од дискот во, во од RAM меморијата во дискот и, и обратно, така да овие детали кои сака да ги види, значи може да ги во, во книгите кои што се за бази на податоци, значи оние кои што ви ги препорачавме во минатиот семестар, може да, да видите со, со одветни детали. Така да овдека ни е битно да го сватиме механизмот, дека ќе имаме две категории на операции, читај ставка и запишувај ставка, зошто ги делиме вака, ќе видиме понатаму во продолжение на, на лекцијата, затоа што не се исти овие операции кои што ќе ги користиме. Е сега, што се случува во, во пракса? Значи, ако се навратиме на, на предходниот слайд, значи, кога станува збор за еден компјутер на кој што е сместена базата на податоци, значи, ние колку и да извршуваме прашалници, нема да имаме никаков проблем, зошто? Затоа што прашалниците секвенцијално ќе се извршуваат во, во базата на податоци. Меѓутоа, во пракса, што се случува? Значи, кога имаме една база на податоци, генерално, кон таа база на податоци може да пристапуваат истовремено повеќе корисници. И са, секој од тие корисници ќе прави различни трансакции, значи една трансакција од еден корисник, друга трансакција од друг корисник и ента трансакција од енти корисник. И сите овие трансакции, значи, ќе читаат, ќе запишуваат до базата на, на, на податоци, при што знаете сега во оперативните системи, значи кога оперативниот систем сака да го да оптимизира работата на, на процесорот, генерално сите процеси, односно джобови кои што се извршуваат или таскови кои што се извршуваат во, во процесорот, доколку станува збор за еден процесор, генерално оперативниот систем определува одредени временски интервали каде што секој од тие процеси ќе се изврши соодветно во на, сами, на самиот процесор, меѓутоа овдека во кога зборуваме за, за трансакциите, односно за самиот процес на, на конкурентност, бидејќи имаме различни операции, ние не може во пракса да предпоставиме која од операциите од секоја од овие трансакции паралелно ќе се изврши кон базата на, на, на податоци. Е са проблемите кои што настануваат, настануваат баш заради таа произволност во извршувањето и непредвидливост на извршување на операциите од трансакциите и ќе се запознаеме со неколку од најчесто појавуваните проблеми кои што настануваат доколку трансакциите во една база на податоци се извршуваат конкурентно. Значи, ние што може да направиме? Може да кажеме сите овие трансакции кои што ќе се извршуваат во базата на податоци, нека има ред на чекање и во тој ред на чекање ќе ги ставаме една по една. Значи, како што доаѓаат трансакциите, ние ќе ги ставаме во редот на чекање и како што базата на податоци ќе ги обслужува овие трансакции, така ќе се враќаат соодветните резултати од трансакциите. Меѓутоа, ова не е посакуван
ishod, odnosno način na korištenje na bazite na podatoci, zato što što ako, na primjer, ova transakcija T1 prva pobarala pristup do bazate i ta pravi nekoj mnogo složeni presmetki čitanja, zapišuvanje i može bi, ili nekoj sortiranje, može bi da i treba, na primjer, 5 minuti za da se izvrši. Ili, na primjer, nekoja reorganizacija na bazata na podatoci, si to ostanati transakciji ke treba da čeka ta transakcija. I ako ovije nekoj se mnogo itni, urgentni, ke mora da čeka dodeka ne završi ta transakcija. Pa zato poentata je da ne čeka transakcijite, toko site kako što si doaja do bazata na podatoci, bazata na podatoci da može da gi obsluži, odnosno во било кој временски момент, било која од операциите која што доаѓа од секоја трансакциите да може да се изврши. Меѓутоа таквиот начин на хаотично еве да кажам извршување на операциите од трансакциите може да предизвикаат проблем. Првиот проблем кој што ќе го видиме е проблемот на изгубено ажурирање или lost update проблем. Значи кога се јавува овој проблем? Значи овој проблем се јавува кога имаме повеќе трансакции кои што се извршуваат испреплетено еве да кажам или паралелно. Ајде да ги видиме трансакциите Т1 и Т2. Значи, трансакцијата Т1 почнува во некој временски момент, значи по вертикала ви е времето на извршување на трансакциите. Значи, трансакцијата Т1 на почетокот вика прочитај ставка X. Еве, примерот кој што ќе го разгледуваме, нека биде, например, некоја туристичка агенција која што сака да прави резервации на авионски билети, односно седишта во различни авиони. Ако ова X е број на резервирани седишта во некој авион, оваа трансакција ќе го прочита бројот на резервации и потоа вредноста која што ќе ја прочита, например, нека биде 150, сака, например, некој да ја откажал соодветната резервација, односно ова N ќе биде бројот на откажани седишта. И сега што се случува? Значи оваа трансакција вика од овај лет ќе одземам на пример 5 седишта, па ќе кажам од 150 остануваат 145 и тие 5 седишта, значи човекот кој што се предомислил сака да го откаже тој лет и да ги закаже тие 5 седишта за некој друг лет, па после оваа трансакција го чита следниот лет, односно бројот на резервирани седишта во некој соодветен лет и на тој лет ги додава тие 5 седишта кои што биле откажани од овај лет и закажани на соодветниот лет и после тоа се запишува соодветната вредност на Y во соодветниот лет. Во меѓувреме друга трансакција или трансакцијата Т2 ги чита бројот на резервирани седишта X од соодветниот лет и на тој лет дополнително резервира на пример уште 10 седишта и потоа го запишува. Меѓутоа, Т2 нема воопшто информација дека паралелно се извршува со трансакцијата Т1 или со ред други трансакции кои што можат во позадина да се извршува. И сега што се случува тук? Значи, ајде да видиме трансакцијата Т1. Значи, таа чита, ако чита X, како што кажахме, ова X ако е 150, откажува 5 седишта, и сега во меѓувреме трансакцијата го чита X, значи таа ќе прочита 150. Зошто чита 150? Затоа што оваа трансакција во меѓувреме уште не го има запишано тоа X. Односно од претходниот слайд тоа што видовме, податоците кои што сега се во меѓумемориите и во RAM не се пренесени назад во хард диск. Така да ова која ќе прочита од хард диск, значи во овој компјутер овдека во неговиот RAM ќе си прочита 150. И тој сака сега 10 седишта да закаже, односно да ги резервира и со 150 ќе станат 106. Во меѓувреме оваа трансакција ќе каже, значи од 150 откажувам 5, значи ќе станат 145 и ќе запиши ова во 145 во соодветната ставка X во серверот, односно во базата на податоци, и после си продолжува со работата, а после оваа трансакција вика сега, јас ја запишувам мојата вредност, односно 160 сега ќе треба да се запиши. Што ќе се случи? Ова 160 ќе го пребриши ова 145 кое што предходно било променето од трансакцијата Т1. Значи, промените кои што ги направила, односно трансакцијата Т1 што ги запишала во базата на податоци, ќе бидат пребришани од оваа трансакција, со што се нарушува конзистентноста на базата на податоци. Ајде да видиме друг проблем кој што настанува кога трансакциите се извршуваат конкурентно, значи тоа е проблем на привремено ажурирање или валкано читање, или на англиски ќе го сретните како dirty read. Значи овај проблем настанува кога
jedna transakcija zapiše, odnosno ažurira nekoja podatočna stavka i potom transakcijata padja od nekoja pričina. Znači može da se sluči da li da snema internet ili otkaže od diskot ili snemalo struja tamo kada što je serverot i tako na tamo kje vidime posle vodelu vo produženju od lekcijata, znači koji se možnite sistemski padovi koji što vo praksa može da se slučat. I svega, ažuriranata stavka ako bila vo međuvreme pristapena od nekoja druga transakcija, pred da se promeni stavkata nazad po svojata prvična vrednost, ova transakcija će pročita grešna ili valkana vrednost. Ajde da go vidime povtorno primjerot so avionskite rezervacije. Znači gi imame transakcijite T1 i T2, ono što go imavme prethodno, znači T1 čita broj na rezervaciji, saka da otkaži pet sedišta i se to toga go zapišiva. I posle toa transakcijata T2 go čita X, dodava ušte 10 sedišta i se to toga go zapišiva. Pa transakcijata T1 prodolživa, znači ovije sedišta gi prefrla od jedan let na drug let. I v ovaj moment ovdeka, naprimjer, se slučiva nešto so transakcijata T1 i ta transakcija treba da se vrati nazad, odnosno koga transakcijata će padne, v sušnost site promeni koji što gi napravila transakcijata treba da se vratat v prvobitnata sostojba. Tako da ova transakcija se ako će padne, treba ovo što go zapišala 145 da go vrati vo 150, se go ovo pročitalo 145 vo međuvreme, dodade ušte 10, znači 155 sedišta ke treba da se zapišat. Znači gledate, ova transakcija T2 čita pogrešna vrednost od bazata na podatoci. Povtorno, konzistentnost na bazata na podatoci je narušena. Tret problem koji što može da nastane je problemot na netočno sumiranje. Znači, ako imame nekoja transakcija koja što saka da napravi nekoja agregacija, odnosno nekoja zbirna funkcija, znači to sumiranje neka bide, odnosno sumiranje neka bide primjer od koji što ovdje kad ćemo vidime, ako transakcijata T3 saka da napravi izveštaj za kolikav je momentalniot broj na site možni rezervirani sedišta na određena grupa od letovi je, već što pravi ta transakcija, znači vo rezultatot koji što treba da se vrati, znači čita broj na zafateni sedišta, pa to što će go pročita go dodava nova suma i tako natamo, znači site oni je letovi A, X, Y i tako natamo, koji što se ovdje kao primjer oddadeni, jedan po jedan se otvorat, se čitat i se dodavat na ta vkupna suma koja što treba da se napravi kako rezultat od izvršovanja to nova transakcija. Меѓутоа, додека оваа трансакција, бидејќи се овдека може да има многу вакви летови или записи кои што треба да се пројдат, ако имаме други трансакции кои што упаѓаат во извршувањето на оваа трансакција, односно, например, трансакцијата Т1 во одреден момент, значи видовме преска Т1 што праваше, значи од одреден лет X, значи од бројот на седишта кои што се зафатени од тој лет, сака да откажи, например, 5 седишта и тие 5 седишта да ги префрли на бројот на седишта кои што се одговараат, например, на летот Y, дека кој што ни одговара. И сега што ќе се случи? Оваа сумира и сега овај која ќе ги промени тие седишта, значи гледат овдека 150 ако беше X, ова ќе одземи 5, ќе остане 145, па ова сега ќе прочита тука 145. И тие 145 ќе ги додаде во сумата. Па потоа го чита Y, ако Y е, например, 200, ќе го прочита Y 200, ќе го додаде тоа 200, меѓутоа оваа трансакција на тие 200 сега додава уште 5 седишта, и гледате тие 5 седишта сега овдека прават проблем во сумата која што се прави. Така да, оваа трансакција на крај нема да врати точна вредност, односно вредността која што ќе врати нема да одговара на моменталната состојба. Значи, повторно, консистентноста и интегритетот на базата на податоци се нарушени. И последниот проблем кој што ќе го видиме, кој што настанува кога имаме конкурентно извршување на трансакциите, тоа е проблемот на неповторливо читање или unrepeatable read, ќе го видите во литературата. Значи, ако една трансакција чита еден запис два пати, и ако во меѓувреме записот е сменет од некоја друга трансакција, различна од почетната трансакција помеѓу двете читања, тогаш трансакцијата ќе види две различни вредности за истиот запис. Значи, повторно, ако се навратиме на примерот со резервација на авионски билети, значи,
во време на која се извршува трансакцијата, ако некој корисник сака да се информира за достапноста на седишта за неколку летови, значи кога корисникот ќе се одлучи за одреден лет, тогаш трансакцијата ќе го прочита бројот на резервирани седишта за тој лет по втор пат, пред да се комплетира резервацијата. Зошто е ова потребно? Затоа што во меѓувреме може да се случило, например, некој трансакцији или, еве, например, ќе види дека има слободно место на некој лет, па сега сака да се консултира, ако не патува сам човекот со друштвото со кое што би патувал, и тоа може, например, да потрае 5-10-15 минути, и сега во меѓувреме, ако некој други резервирале летови, значи јас не треба директно да извршам мојата трансакција во базата на податоци, туку треба да направам уште едно читање за да видам дали има слободни места, и нормално се, ако нешто се случило во меѓувреме, јас ќе видам различни вредности за бројот на слободни седишта во самиот лет за кој што сакам да резервирам билет, што може, например, да ја збуни самата апликација. Меѓутоа, да знаете дека тоа е всушност соодветниот проблем на неповторливо читање кој што се јавува во базите на податоци. Значи, генерално, она што го видовме досега се 4 најчесто појавувани проблеми кои што се случуваат доколку трансакциите се извршуваат паралелно во базата на податоци. Е, сега некој може да праша, е па, ајде, например, нека ставиме ред на чекање и да ги редиме трансакциите една последна да се извршуваат, меѓутоа, овој ред на чекање генерално ќе ми го успори одзивот на системот. Значи, јас кога ќе правам апликацијата, може да се случи некој од трансакциите многу споро да се извршува. Е, сега, балансот кој што ќе го правиме, ќе кажеме трансакциите, ќе дозволиме, значи, да испреплетено да се извршуваат или конкурентно во базата на податоци, меѓутоа, ќе видиме, односно, ќе смислиме некои протоколи на извршување, кои што ќе ми гарантираат дека базите на податоци, односно трансакциите кои што ќе се извршат во базата на податоци, генерално ќе ми враќаат конзистентни, односно интегритет, ќе ми го задржуваат интегритетот на базата на податоци. Преска, односно во објаснувањето на овие проблеми кои што ги видовме, значи ние спомнавме дека трансакциите можат да паднат, можат да завршат и така натаму, значи на овај слайд овдека ќе го видиме диаграмот на состојби низ кој што може да се најди една трансакција. Значи, на почетокот, трансакцијата кога ќе се активира самата трансакција да се извршува, значи тоа е со begin transaction, значи таа преминува во состојба на активна трансакција. И додека се наоѓа во таа состојба на активна или трансакција која што уште се извршува во базата на податоци, тука може да се извршуваат повеќе read и write операции во самата трансакција. Е, сега, што може да се случи? Значи, од оваа состојба може трансакцијата да се прекине, односно да се абортира, и во тој случај трансакцијата преминува во состојбата failed, или ако од активната состојба, значи, заврши трансакцијата, во тој случај трансакцијата преминува во состојба partially committed или во делумно потврдена состојба. Зошто ни е потребна оваа делумно потврдена состојба? Она преска што ви го читав на, односно што ви го цртав на почетокот, кога го имаме рамот и дискот, генерално, кога податоците од рамот треба да се преместат во дискот, значи може во тој период, односно интервал на запишување, нешто да се случи, односно дали ќе снема струја или ќе падне дискот или рамот ќе падне, па во тој случај, значи, трансакцијата од делумно завршена, ако се случи некој таков пат, значи оди во преку аборт во повторно прекината или неуспешна состојба на трансакцијата, и кога трансакцијата, значи, обратно, ако не се случи вакво нешто, значи ако сите овие податоци од рамоци се запишат на соодветно место во дискот, во тој случај трансакцијата викаме дека комитирала, односно преминува во потврдена состојба, и тоа ми е всушност доказ дека трансакцијата целосно се пренела од рамот во дискот или обратно. Е, сега, сите овие состојби низ кои што може да се најди трансакцијата,
Во позадина базата на податоци води едни фајлови кои што се нарекуваат односно системски дневници или трансакцијски дневници или логови во кои што се запишуваат значи сите чекори или делови од состојбите низ кои што поминува една трансакција. Така да во овие системски дневници ќе имаме записи од типот start transaction и ID-то на трансакцијата за која што почнала трансакцијата, па потоа кога во трансакцијата имаме операција за читање, се пишува write item, која е трансакција, која е ставката, ја имаме старата вредност и новата вредност, за read item имаме која трансакција, која вредност ја прочитала, commit, која трансакција и abort, која трансакција. Зошто овие работи ги кажуваме? Затоа што во системскиот дневник, генерално, кога вие имате, например, ако го земеме примерот овдека, три трансакции, T1, T2 и T3, секоја од нив си има read и write операции кои што се извршуваат, во системскиот дневник јас ќе имам испреплетено повикување на соодветните операции. Значи, ако видиме овдека во нашиот пример, значи, првин почнува трансакцијата T3, па се извршува операцијата read item од трансакцијата T3 и се чита ставката C, значи ќе се прочита 40, па потоа во системскиот дневник се запишува нов ред, каде што викаме запиши ја ставката B, при што овдека гледате, ова вие старата вредност, значи овдека од десната страна се ова вие логички, само приказ колку од прилика да имате представа кои се почетните вредности на ставките A, B, C и D, кои што се всушност пристапувани преку операциите read и write од трансакциите T1, T2 и T3 соодветно. Значи, B вредноста предходно имала вредност 15, па сега ова операција од трансакцијата T3, таа 15 ќе ја пребриши и ќе ја запиши новата вредност 12. Потоа, значи, тука, сега трансакцијата T3, пред да продолжи, во меѓувреме се стартува трансакцијата T2. Па потоа се повикува операцијата читај ставка од трансакцијата T2, значи ќе се прочита ставката B, значи таа ќе прочита вредност 12. Па потоа од оваа трансакција ќе се запиши новата вредност, значи оваа трансакција ќе направи некоја калкулација со оваа ставка B и од 12 ќе ја смени вредноста во 18, па новата вредност на B ќе биде 18. Па потоа, пред да продолжи трансакцијата T2, се стартува трансакцијата T1 и така натаму, значи да не одиме во детали, значи од прилика логиката ја сватите. Е сега, зошто ни се потребни овие системски дневници? Генерално, системскиот дневник води постојана евиденција што се случува со базата на податоци. И ваквите датотеки, значи, најчесто се бекапираат, се чуваат настрана, може би и на други компјутери. Генерално, овие системски дневници ќе видиме во продолжение на лекцијата, се користат за контрола на конкурентноста, значи, видовме дека ние трансакциите ќе дозволуваме паралелно да се извршуваат, меѓутоа, редоследот на извршување на овие трансакции и операциите од трансакциите не секогаш ќе биде посакуван за да генерално ми се задржи консистентноста и интегритетот на базата на податоци. Значи, од една страна, ние ќе дефинираме протоколи на извршувањето на трансакциите, за да може да гарантираме дека базата на податоци ќе биде интегритетна и консистентна. А од друга страна, кога ќе настани некој пат на системот, например, нешто непредвидено ќе се случи, да знаеме, например, ако некој од овие трансакции падне, да знаеме да ги вратиме сите промени кои што ги направила таа трансакција, за да системот се врати во првобитна состојба. Исто така, значи, не мора трансакцијата да патне, може, например, кога се случила некаква хаварија, например, со некој сервер кај што се наоѓа базата на податоци, чи во пракса, значи, многу често такви работи се случуваат. Најчесто системските дневници се користат, например, за опоравување на податоците од базата на податоци, например, некој од серверите паднал и са, кога ние ќе го земиме тој системски дневник, ако е некаде снимен, ние ќе може со повторно извршување на трансакциите од системскиот дневник да ја реконструираме, например, базата на податоци. Така да, мноштво примени има
овај системски дневник, меѓутоа во продолжение на лекцијата, ние системскиот дневник ќе го земиме за да дефинираме некои поими кои што понатаму ќе ги користиме за механизмите за контрола на конкурентноста на базите на податоци. Значи, првиот поим кој што ќе го дефинираме е распоред или историјат на трансакции. Значи, тој распоред ќе го дефинираме со некаква буква, например буквата S. Ако имаме N трансакции, T1, T2 до TN, значи, всушност, редоследот на операциите кои што ги имаме во секоја од трансакциите, како што се извршуваат во системскиот дневник, ние ќе ги прикажуваме како една секвенца од read-write операции. И да видиме конкретно еден пример, значи ако ги имаме трансакциите T1 и T2, сега овдека трансакциите T1 и T2 визуелно убаво ни се прикажани за да видиме редоследно кои од операциите се извршуваат од соодветните трансакции. Меѓутоа, за да го добиеме распоредот на овие две трансакции, значи тој распоред со SA ќе го означиме, значи ние почнуваме, гледајќи го времето од озгора надолу, ги читаме сите операции кои што се случуваат во трансакциите T1 и T2, при што операциите read и write кои што ќе ги пишуваме, на нив ќе им редиме индекс кој што ќе одговара на индексот од трансакцијата. Така да први ни имаме од трансакцијата T1, имаме читање ставка X и затоа тука ќе напишеме R1X. Па потоа следна операција е читање на ставка X од трансакцијата T2, па ја пишуваме операцијата R2 од X, па потоа имаме запишување на ставка X преку трансакцијата T1, значи дупло введен од X, па имаме R1 од Y, па после имаме запишување преку трансакцијата T2 кон ставката X, и на крај имаме трансакцијата T1 ќе ја запиши ставката Y. И ова секвенца овдека која што ја напишавме од read и write со индекси кон ставките X и Y соодветно, ни се нарекува распоред или schedule на самите трансакции. Во пракса, генерално, кога дефинираме распореди, кога ќе ги анализираме овие распореди, значи ние ќе ги анализираме операциите read и write во самите распореди, и ќе кажеме дека две операции ќе бидат во конфликт или во спор доколку тие припаѓаат на различни трансакции и пристапуваат до иста податочна ставка. При што дел од овие, односно една од овие операции треба да биде write item или запиши ставка кон соодветната податочна ставка која што ја третираме. Ако го видиме нашиот распоред кој што го напишавме во претходниот пример, значи, кои операции ќе ни бидат во спор? R1X и W2 од X. Зошто? Затоа што и двете пристапуваат до ставката X, и едната од нив е запиши ставка, при што тие две припаѓаат на различни трансакции. R1X со R2 од X. Дали овие две операции се спорни? Не се спорни, односно не се во конфликт, затоа што во овие две операции немаме операција која што е запиши, така да овие не прават проблем. R1X со W1 од X. Дали овие се во спор? Овдека едната операција е запиши ставка, меѓутоа бидејќи двете овие операции припаѓаат во истата трансакција T1, овие две не се во спор, така да овие не се спорни. Ајде да видиме R2 од X со W2 од X. Дали тие две се во спор? Не. Зошто? Затоа што припаѓаат на истата трансакција, без разлика што се пристапува до истата ставка. И така, натаму, значи, овдека генерално проблематични ќе ни бидат овие W2 од X и R1 од X, и дополнително ова овдека, значи трансакцијата 2 кога чита од X и трансакцијата 1 кога запишува во X. Е, са, зошто ни се потребни овие спорни операции да ги дефинираме? Кога ќе ги дефинираме протоколите за извршување на трансакциите во конкурентна околина,
Generalno, krajnata cel koja što sakame da ja, da ja dobijeme je serijski raspored, odnosno serijabilni raspored. I sad što predstavlja to serijski raspored? Znači, serijski raspored će bide serijsko izvršuvanje na transakcijite te jedan i tedna. Znači, kako što vidov me preska, znači ja svoj bazata na, na podatoci, ako stavam, na primjer, nekoj red na čekanje, i svega ako v ovaj red na čekanje gdje stavam sa odvetnite transakcije, na primjer prvi ovdje kad se izvrši transakcijata T1, pa transakcijata T2, i ako vidite ovdje kao primjer od pod A, znači, so tekot na vremeto, transakcijata T1 celosno se izvršiva, pa posle toga celosno se izvršiva transakcijata T2, odnosno T2 čeka da se završi T1, za da može ta da se, da se izvrši. Obratno, na primjer od pod B, prvim se izvršiva transakcijata T2, pa posle toga se izvršiva transakcijata T1. E svega, ovije transakcije, vaka ako se izvršuvat i ako ovije komitirat posle sekoje zapišuvanje, znači ovaj raspored se narekuva serijski raspored, odnosno transakcijite se izvršuvat serijski. Međutim, serijabilni rasporedi će vidat oni rasporedi kada što transakcijite se izvršuvat isprepleteno, znači del od operacijite od jednata i od drugata paralelno se izvršuvat po bazata na, na, na podatoci. I sega, ovdeka, generalno koja će gi vidime primerite pod C i pod D, znači raspored od C i raspored od D, znači del od ovije rasporedi, rezultatot od izvršuvanjeto, sakam da mi bide ekvivalenten kako i rezultatot na izvršuvanje na nekoj od ovije serijski rasporedi. Znači sega, poentata mi je koga ki imam rasporedi koji što gi definiravme prethodno kako sekvenca od, od operaciji, da vidam so koristenje na tije sporni operaciji koji od ovije paralelni ili isprepletedni redostadi na izvršuvanje na transakcijite bi mi bil serijabilen, odnosno podredljiv raspored, koji što će mi garantira deka rezultatot na izvršuvanje će bide ekvivalenten so rezultatot od izvršuvanja nova serijsko izvršuvanje na, na transakcijite. E se, a koja će bide razlikata pomiju serijskoto i serijabilno to izvršuvanje? Znači, serijskoto, znači del od ove transakcije koga čekat, može da čekat relativno dolgo vreme, a ovdje kao serijabilno to, transakcijite se izvršuvat paralelno, isprepleteno, i mnogo poefikasno se koristi vremeto na, odnosno resursite na samata baza na, na podatoci. Aj da gi vidime ovije rasporedi, raspored od C i raspored od D. Znači, dadeni mi se ovdje kad na, na slednjoj slajd na, na, na primjeru. Za da vidim da li nekoj raspored ke mi bide serijabilen ili ne, v sušnost jaz ke treba da nacrtam taka narečeni grafovi na prioriteti, odnosno precedence grafovi, kada što ki gi prikažam kako jazdi site transakcije koje što se, se izvršuva. E sada, kako se crtaat tije grafovi na, na prioritet? Ajde da go vidime prvi od primjer ovdje, znači raspored od A. Znači, nije, tuka imame dve transakcije, znači transakcijata T1 i transakcijata T2. Nivke gi prikažime kako, kako jasni. I svega ovdje ka ima nekoj pravila koji što kažuvat kako će se pojavat vrski pomeđu ovije dva jazli. Znači, nije sada će treba da gi lovime spornite, spornite operacije. Znači, ovdje ka read item x so write item x od T2 i T1 so odvetno i ova write item x so read item x so odvetno od T1 i T2. Znači, ovdje kad gledate da tije operacije i ove operacije ovdje kad se vo spor, znači T1 i T2 imat sporni operacije, i ja bi vi preporačal sekogaš počnuvajte od dozdola nagore. Znači, kja vidite prvata operacija što je zapišuvanje i gledate da li vo drugata transakcija ima nekoja sporna operacija, znači da tu kak imame i write item i read item, tako da ovdje kad T1 bideki se izvršuva pred T2, u toj slučaj vrskata koja što će se pojavi pomeđu T1 i T2 će bide od T1 kon T2 i tukaj na vrskata se pišuva s odvetnata stavka vo koja što ovije dve transakcije se vo spore. Isto tako, znači za vtoriot raspored, to je primjer od ovdje kako što bi je daden, gi imame isto T1 i T2
е се бидејќи врската која што ќе се појави помеѓу Т1 и Т2 ние ја ставаме од кај на кај ќе биде насоката, значи Т2 се извршува пред Т1, така да тука ќе биде насоката од Т2 кон Т1, спорот е повторно помеѓу ставката X. А и да видиме овдека во распоредот C, значи повторно ги имаме трансакциите Т1 и Т2, значи оваа операција овдека со оваа и оваа операција се во спор, значи видовме во првиот пример, значи тука ќе имаме бидејќи Т1 се извршува пред Т2 од Т1 кон Т2 врска каде што спорната ставка е X и исто така сега овдека ова write item овдека X е во спор со ова read item, па во тој случај сега бидејќи првин се извршило read item x од T2, значи оваа врска која што ќе се појави ќе биде тука од T2 кон T1, значи по ставката x. И за последниот пример, значи го имаме распоредот D, повторно ако видите, значи ова со ова овдека, значи од T1 кон T2 ќе биде насоката, значи овдека сега немаме дополнителни спорови, затоа што ова write item x нема од T2 предходно нешто со read или со write кон x, за да се појави нова врска. Значи, ова беа принципите на цртање на графови на приоритети и зошто предходно ги кажавме тие спорни трансакции, односно да видиме дали кој од овие распореди, односно од овие распореди C и D ќе биде серијабилен. Значи, првите A и B не ги дискутираме затоа што тие се серијски распореди и нормално тие секогаш враќаат валиден резултат, односно валидна состојба од базата на податоци. Меѓутоа, гледате, распоредот C и распоредот D се различни. Значи, графовите кои што ги добивме се различни. Во распоредот C, гледате, имаме во графот јамка. И ова е всушност правилото кое што во пракса ќе го користите. Значи, кога имате различни распореди кои што ви се испреплетени, значи тоа се распоредите C и D во нашиот пример, за да одговорите дали распоредот е серијабилен или несеријабилен, ако во графот на приоритет ви се јави јамка, но тој случај распоредот е несеријабилен. Односно, ваквото извршување на трансакциите ќе ви предизвика некој од оние проблеми кои што предходно на почетокот од лекцијата ги видовме, значи дали ќе биде dirty read, lost update и така натаму. Значи, најчесто тие се оние проблеми кои што се јавуваат, така да ваквиот распоред, односно ваквото извршување на трансакциите, не е пожелно во пракса. Следниот распоред или распоредот D, бидејќи нема јамка во графот, овај распоред ќе ви гарантира дека односно резултатот кој што ќе се добие, ќе одговара на некој од овие серијско извршување на трансакциите. Значи, пак ќе повторам, значи, овдека, предноста во овој распоред е тоа што јас дозволувам трансакциите да се спреплетени помеѓу себе, а сепак интегритетот и консистентноста на податоците да ми бидат задржани, односно овдека ќе добијам во брзина на одзив на базата на податоци, а доколку имам серијско извршување на трансакциите, некоја од трансакциите ќе треба да чека, што не е пожелно во пракса. Така да генерално тоа е околу воведот за трансакции и поимите кои што важат, во продолжение на лекцијата ќе се запознаеме со протоколите за контрола на конкурентноста во базите на податоци.